Утрински стихови од Библијата. 8 февруари. Бог се радува на својата црква. Господ, твојот Бог, е во твоја средина, силен спасител. Тој ќе ти се радува тебе, полн со веселба. Ќе ти биде милостив во својата љубов. Ќе воскликнува радосно над тебе. Софонија 3:17. Божјите избраници му се мили на неговото срце. Тоа се луѓе што тој ги повикал од темнината во своето прекрасно видело, за да го возвишуваат, да блескотат како факли во темнината на овој свет. Но Бог ги сака своите деца со бесконечна љубов. За него, неговата црква е поважна од сѐ на земјата. Во текот на долгите векови на духовниот мрак, Божјата црква била како град изграден на гора. Од столетие во столетие, низ сите поколенија, чистата небесна наука се развивала во нејзините рамки. Колку и да изгледа ослабена и несовршена, црквата е единствен објект на кој Бог во посебна смисла му посветува свое најголемо внимание. Таа е сцена на неговата благодат, на која тој со задоволство ја открива својата моќ, со која ги преобразува срцата.